Алармантна е состојбата со пожарите во Штипско. На ден се гаснеле по три пожари. За само седум дена, пожарникарите во Штип интервенирале во вкупно 21 пожар, од кои поголем дел од интервенциите биле на отворено, а во неколку наврати гаснеле и запалени оџаци. Од територијалната противпожарна единица Штип објаснија дека е опожарена голема површина на сува трева и стрништа, а предизвикана е и голема материјална штета. Најголемиот дел отпаѓаат на интервенции на запалена сува трева и интервенциите од запалени оџаци. Причината ја гледаме во тоа што со ослободувањето, односно веќе полските работи почнуваат, земјоделците ги извршуваат, па тие ги чистат патиштата, чистат нивите и доаѓа до палење на сувата трева. Иако се ближи крајот на грејната сезона, сепак дополнителен проблем пожарникарите имале и со неисчистени оџаци. Имаме изголемен обем на работа кај запалени оџаци, благодарение на тоа што грејната сезона е при крај, па оџаците веќе се запушуваат и доаѓа до нивни палења. Оттука и апелот за граѓаните да бидат внимателни и совесни на отворени простори, бидејќи е најстрого забрането, а казните се големи. Апелот е стандарден, нашите сограѓани пред се да внимаваат при палењето на сувата трева и страништата и при чистењето на пасиштата, бидејќи имаме зголемине ветер кој што може да доведе до опожарување на поголеми површини и поголеми значителни материјални штети да се нанесат.